Од племиња до сила. Македонија. Античка Македонија, земја на планини, реки и војни. Долго потценувана, но подготвена за подем. Македонија била поделена. Горна и Долна Македонија. Племиња, Пајонци, Линкести, Орести. Секое со свој водач, но со иста судбина. Во осмиот век пред новата ера започнува обединувањето под водство на Пердика Први. Првата престолнина, Ајга, династијата на Аргеадите. Кралот владее заедно со Народното собрание. Архелај Први ја префрлува престолнината во градот Пела, центарот на античка Македонија. Политика, уметност, моќ. Македонија веќе не е периферија, таа станува држава. Филип Втори, војсководец, реформатор, државник, ја создава најсилната војска на Балканот, македонската фаланга, непобедлива. 16 реда војници, копја сариси до 6 метри, жив ѕид од железо, дисциплина, единство, смрт за непријателот. Хајронеја, 338 година пред новата ера. Последната битка. Македонија против хеленските полиси. Победа. Хелада е покорена. Александар Македонски. Млад, обучен, подготвен. Синот на Филип Втори. Светот го чека. Империјата ќе се роди. Македонија не победила со бројност, туку со визија, со војска, со историја што одекнува до денес.